Во текот на вчерашниот празничен ден, во рамки на редовните сообраќајни контроли, од вкупно 781 издаден платен налог, речиси една третина, односно 254, се однесуваат за возење со брзина поголема од дозволената. Потоа следуваат 106 прекршоци за возачи кои управувале возила без возачка дозвола, како и за возачи кои неправилно пристигнувале, 129 прекршочни санкции. Вчера биле евидентирани 46 прекршочни казни за користење мобилен телефон, 47 заради неносење сигурносен појас, додека пак за неправилно паркирање биле изречени 30 прекршочни платни налози. 15 лица кои управувале мотоцикли се санкционирани заради неносење заштитен шлем. 17 возачи се отстранети од сообраќај заради детектирано присуство на алкохол во крвта, а четворица заради минување на црвено. Вчера на осуммина возачи кои се лишени од слобода им се поднесени кривични пријави заради безобзирно управување со моторно возило, од кои двајца заради присуство на над 1,5 промиле алкохол во крвта, петмина заради недозволена брзина на движење надвор од населено место и еден заради претекнување на возило на непрегледно место. Сумарно гледано, во првата недела од овој месец, односно од 1 септември, заклучно со 8 септември, полициските службеници издале вкупно 5171 платен налог, од кои согласно статистичките податоци 1765 се однесуваат на непрописна брзина на движење, 1020 за непрописно паркирање и дури 503 прекршоци за возачи кои управувале без возачка дозвола. Покрај ова, во првата недела од септември регистрирани се 170 казни за пешаци, 176 прекршоци по основ за користење мобилен телефон, 228 прекршоци по основ неносење сигурносен појас. Евидентирани се 116 прекршоци за прекумерно присуство на алкохол во крвта. Во првата недела од месец септември се поднесени и 32 кривични пријави за возачи и истите се лишени од слобода. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови, информираат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел заеднички да се придонесе за побезбедни патишта.